Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг денеска повика на флексибилност во преговорите за името на Македонија. Цитирам. Ќе бидам многу внимателен да не шпекулирам за можното решение. Јасно е дека за ова се решава во последните 25 години од 1995-тата и медијаторот на Обединетите нации работи на ова многу години. За останатите детали, колегата Гаврил Сирачевски. Флексибилност во преговорите која ќе доведе до решавање на спорот со името за Македонија да може да стане членка на НАТО и Европската унија. Ова е пораката која испрати генералниот секретар на НАТО Јанес Столтенберг, иако не конкретизираше од која страна очекува флексибилност. Во период кога главна тема во грчката и домашната јавност се преговорите за името, Столтенберг исто така додава дека актуелната иницијатива од двете страни ќе доведе до конечно решавање на спорот, бидејќи земјата од 2008 во Букурешт има поканата за НАТО, но поради името беше спречена да стане дел од организацијата. Во 2008 година во Букурешт одлучивме да ја поканиме поранешната Југословенска Република Македонија во НАТО. Веднаш, штом Скопје го реши прашањето за името на заеднички прифатлив начин. До сега не беше можно постигнување на решение. Се надевам дека актуелните иницијативи ќе доведат до такво решение. Новата влада во Скопје покажува подготвеност за флексибилност. Сакам да бидам многу внимателен во следниот период за тоа дали ќе се постигне согласност, бидејќи тоа веќе долги години е отворено прашање. Во меѓувреме пак денеска и утре во Софија се неформалните состаноци на шефовите на дипломатиите на Европската унија кои ќе разговараат и за Западен Балкан. На состаноците се министрите Димитров и Кодзиас. Домакинот, односно шефицата на бугарската дипломатија Екатерина Захариева, пак изјави дека оптимист за преговорите кои се водат за името меѓу Македонија и Грција. Јас се надевам дека има напредок во разговорите. Позицијата на Бугарија е дека решението за името е важно за Европската унија и за двете држави. Исто така се надеваме дека решението нема да предизвика нови проблеми, но сепак тоа зависи од двете страни. Јас сум убедена дека моите колеги ќе го најдат најдоброто решение. Високата представничка на Европската унија за надворешна и безбедносна политика пак Федерика Могерини пре нејзиното пристигнување во Софија порача дека Европската унија нема да остане со 27 земји членки и дека Македонија заедно со Албанија, Црна Гора и Србија се официјални кандидати за членство во унијата. Ќе видиме како да ја зацврстиме европската перспектива на Западниот Балкан и ќе работиме на подготовките за самитот во Софија. Утре ќе ги имаме и земите кандидати од Западниот Балкан, со кои особено ќе разговараме за една од главните точки на стратегијата за безбедноста и одбраната, што се многу важни. Во врска пак со преговорите меѓу Грција и Македонија, вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи рече дека нема друг излез освен да има приближување на двете страни во преговорите, но потенцираше дека и натаму остануваат да висат 4 од 7-те точки кои се тема на преговорите, но не прецизираше за кој од нив се работи. Да, точно е, од 7 3 се полесни, 4 се потешки. Меѓутоа, ако сега почнуваме ние да лицитираме, да дебатираме, да праќаме порака, тоа е моделот за неуспех на прашањето. Грчкиот министер за надворешни работи Кодзиас пак веќе во своите излагања за грчките медиуми ги откри 7-те точки, и тоа името, неговата употреба, идентитетот, јазикот, трговската употреба, акронимите и знаците. За сега и натаму останува неизвестно за кој од нив се кршат копјата и се камен на сопнување во преговорите. Ние токму и за тоа и ќе разговараме во ова издание на Очи во очи, во кое ви посакувам добре дојде. Заедно со мене Огнен Јанески Нула, 2691924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или евентуално да ни пишувате на фанстраницата на Facebook мој термин Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. И ја те слушам. Повелете. Поздрав до тебе. Благодарам. Поздрав до многу си уба со пеперуцката. Благодарам. Повелетајте. Само зборат, само... Ако ќе се насмеш, уште поуба. Само дискутираат, а ништо не решаваат. Еднаш за секојаш нека кажат кои се тие точки и што е и како е, а не они само... се разбедува точките, кои точки, за 100 точки. Точка запирка, извичник, прашалник, не може да една за секогаш бреща тоа е проблем. Тварно е ситница, а Грчка ја го направи кода е некој слон, па не може да се прегази. Так. Грчка
што си игра со нас како мачка со глушец и само наводја по нешто ново да етне што подолго да не влечат да се влечат на Европска унија. Мешка се то приви затоа што они диригираат секаде и затоа нема лјутење ни на Грчка, на никога не можеш да се лјутиш. Они како ќе наредат, така ќе биде. Добро. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Имавме некој проблем во делот на вклучувањето, но во секој случај се надевам дека тоа нема се повтори. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до се Боги и до телевизија 4. Благодарам, поздрав и до вас. Повелете. Ова дипломатска игра што се игра на ниво на Европа и на ниво на НАТО, тоа не зависи од Грција, од Елада, од што Грција не е Грција во Европа, тука ја лада е. И ние нема што да се лутиме тука и што да полемизираме дека ние ќе се викаме, јас ви кажувам пример Вардарска република Македонија. Ќе речиш зошто? Областта Македонија во времето 1913 година е поделена на 4 дела. Пиринска, Егејска, Вардарска и Преславска. Така да, она што е горна, северна, нова, то си отпаѓа, затоа што нема поим со оној договор кој е направен во Букуреш 1913 година. Сега тука не е играта на грците, да се разбереме. Јас и порано зборувам за ова дипломатска работа. Овде се работи за Германија, Франција, Англија и Америка. Ако тие четири земји, Грција, и кажат да не се мешаш во политиката на една држава и да не бараш устав да менува. Пазете, тоа е мешање на една држава во уредувањето на државата. Не може мене Грција да кажува да менувам устав во Република Македонија. Се разбереме. Тие што бараат ерга омнес, тоа е нивно право, тие може да се бараат сега. Јас сум кажал и ќе кажам, грците, ако сакаат, нека ме викаат Аспарух мене, ако сакаат, нека не ме викаат и Митре нека ме викаат. Али ние, како Република Македонија, од 130 кусур земји и 7, мислам дека се, сме признати под уставното име Република Македонија. Е, она денес ја што го слушав, што кажат дека и Фрчко се го зборуваше тоа, дека ние не можеме да ги убедиме државите кои не признали под Република Македонија да не викаат ние како што сакаме. Како не признали, така ќе не викаат. И не може Грција да му нареди на Турција или на Бугарија или на Романија да не викаат под некоје друго име. Затоа, добро, нашите дипломати Никола Димитров и Коцијас и Зоран Заев и председателот на Грција, убаво е почна работа. Али ја ќе ви кажам сега тука дипломатски разбор. Тука е замеша работата председателот на Грција. Со што тој иде со една реченица. Ерга омнес и менјава е на уставот. Да се разбериме. Нека сватат и нека разберат. Никој, никому не може да му налага некои работи кои што не можат да се мешат во внатрешноста на урдувањето на државата. Добре. Зошто? Многу ќе ви кажам што е збор само. 70 години Македонија името некви симити што го кажа. Так, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, добар ден. Добар ден, ве слушам. Па во многу работи се сложувам со говорникот пред мене, меѓутоа една работа не му е баш точна. Ајде. Ова Македонија, Република Македонија е една од Аснам па наваму, меѓутоа 1913 година му припадна на државата Србија и беше Јужна Бановина или така речено. Така да ова може да добие секаква придавка за да се допретизира, што не е толку опасно. Меѓутоа гртите и веќе ете, направивме и некој отстапи, автопато, аеродромот, а може и уште нешто ќе се направи, не е проблем за такви работи.
ете, ако му прече, баш бидејќи навлегохме во со бившата влада во антиквизацијата, меѓутоа, ете, не било тото. А, меѓутоа, тоа што сакат ние да го мениме устава, јас се знам, наши устав е дециден и добар е, и не гледам некоја, мислам, кога јас би бил грк, например, не би гледал некоја опасност од, во, од македонскиот устав. Не знам што пише во македонски устав, што толку ги плаши грците, уствари, и од кој се плашат тие пак? Тие се плашат од 2 милионска држава, тие се сепак поголема држава од нас, 10 милиони сте. На север имат сојузник од Македонија, и то добар сојузник, традиционален, така да ние сме некако во сендвич клаени, нема тука што да сме, што да се плашат од нас. Не, јас не гледам некоја опасност да ме тера да менуваме устав или било што. Јас сум против тоа да се менува уставот. Уставот си е добар и добро. Мени бидејќи се знае како се менува устав со двотретинско мнозинство, а то нема да се случи, барем во догледно време, никако. Така. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Извинувам. Сашо С. на Фейсбук пишува, вели, порачува флексибилност, па ние сме отворени како конзерва, дадовме во понуда и многу повеќе од што некој нормален народ воопшто би дал. Флексибилноста важи за нас или за Грција, а да ги прекинеме разговорите, преговорите, па да почнеме од почеток баш така флексибилно од двете страни, завршува Сашо С. Додека пак Дејан ни пишува, вели, само момент. Здраво Огнен, јас сум македонец кој живее странство и на вистина ми е глупаво и дегутантно однадвор да речам чувајте го името, не го давајте, а народот страда. Од друга страна, логиката пак кажува дека со оваква системска поставеност во обштеството, како и да се викаме и кај да станеме членки, животниот стандард тешко се менува. Околу преговорите. Кои се тие преговори? Нема преговори, туку притисок за менување име и обезличување, бидејќи Грција, не гледам што може да изгуби или да даде во овие така наречени преговори. Грците иритираат и претераат, но загрижува што никој од големите не им прави притисок нив, туку притисокот е на нас. Поздрав. Поздрав и до вас, Дејан. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, Огнен, секако. Повелете, ве слушам. Вака, мислам дека прво еден совет ќе ви дадам, да видите кој годиште сме сите ние што ви се јавуваме и бараме големи националисти сме, а преку 70 години сме. Да сте живи здрави сите. Господја, па да, во главном осеќам јас тоа и јас сум меѓу нив, меѓу тоа велувам флексибилно, затоа што Македонија никогаш нема да има повеќе оваа шанса. А тоа е страшното за Македонија, затоа што не сме некоја богата земја, па да можеме да им гарантираме на нашите деца да седат дома, да сме, овај, стандардот ни е висок, па нас не ни интересира што они сакаат. Ние мораме не да си ја свиткаме кичмата, да бидеме флексибилни, да се сочуваме што е наше, да се сочуваме што е. А меѓутоа, остом и ние вистина сме Горна Македонија. Mm-hmm. Се знае долна каде, повеќе не би менувале. А големи националисти се старите, внимавај, Огнене, што викаше она комшика, др-др-др, само тоа знаеме да зборуваме. Седиме пред со варјачата и пред телевизорот. Так, добро. Побарајте млади луѓе, повеќе нивно мислење. Добро. Макар да сме од попостарите, се најубаво. Поздрав и се убаво и до вас и ви благодарам за јавувањето. Ники на Твитер ни пишува, вели, Огнен, јас мислам дека преговори, договори, разговори се само измислени и сфорсирани со цел да се одвлече вниманието од вистинските проблеми, како немаштијата, беспарицата, вработувањата и слично. Поздрав. Поздрав и до вас, Ники. Додека пак Никола на Фейсбук ни пишува, вели, господинот Заев убаво кажа, нема менување на устав. Дипломатија е да нема информации кога се разговара, бидејќи веднаш ќе има различни спинови на некои ТВ куќи, кога веќе договорот ќе е готов, целата македонска јавност ќе го знае. Сепак, мора да има компромис, исто е кога се женеш, а жената сака да го носи и незиното презиме, доаѓа до компромис. Така да ќе се викаме, еве, на пример, Билјана Николова Анастасова, поздрав Огнен. Добро, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Калимера, Кирилос.
Огнен, ти каниш, калај се. Не разбирам, но поздрав. Така. А Влад честинателот разбира, така што ќе ми преведе. Од Пепи, јас сум грк по потекло. Така. Петак Христос ќе би по дедо, по прадедо. Добро. Од Атина преселени у Битола уште од ное времето. Али сега сум македонец. У сите документи македонци. И мој, и сестра ми, и керка ми, и така натаму. Добро. Значи, никако менување името. Никако да се прекида преговорите, што рече еден, мислам, ни горна, ни никаквото, оти ќе бидат огромни немири по моје. По моје така, како што прав моја бе. Значи, ако се смени името, ќе нема македонци. Ќе направат нешто понатаму грците, уште некоја додавка, разбираш, ваму таму ќе се изгуби Македонија, што постои од 45-та година. Добро. Тоа е моето мислење. Огнен, фала, поздрав за колегите и до гледачите сите. Благодарам, поздрав и до вас и ви посакувам пријатен ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам. Па и јас 2 месеци не се имам јавено. Повелете, ајде. Вака, јас кратко ќе ви кажам некој факт. Браќата на мојот дедо, значи, ако мојот дедо е почина 60-тите години, можеме да предпоставиме кога било тоа, оделе на печалба во Романија и во Бугарија. Неговите браќа отиште во Романија. 92-та година, во посета на нашето семејство, беше една од ќерките на браќата на дедо ми. Добро. И јас си поставив прашање, а тога беше многу актуелна ситуацијата со Грција, дали Македонија постои или не постои, и ја прашав, што твоите родители се осеќаа? И сега ќе ви кажам еден податок, кој што е повеќе од 100% вистинит. Таа вика, татко ми, тате мој, никој пат не рече ми се ојд во Југославија. Зборуваше на стар македонски диалект. Вика, тате велеше ојме во Македонија. Сакам да одам во Македонија. Значи, никој пат не постоела дилема дали ние сме биле бугари, грци, французи, срби, што ти знам. И овој податок го кажувам прв пат, за да им кажам на првиот, вториот и овој гледач пред мене, што секој ден се јавува, дека треба да дискутира само кога темата знаат да ја образложат. Јас сум многу лаик за оваа тема. Добро. Многу лаици има за оваа тема, меѓутоа треба да се уваат, а вашата емисија е страшно гледана, се уваат луѓе кои што стварно знаат што треба да кажат. Јас се поздравувам, Огнен, и се најубо. Ме поздравувам и јас и посакувам убав ден. Ристо на Фейсбук пишува, вели, умереноста на македонската влада и целокупното расположение во Македонија, а од друга страна тензичната атмосфера во Грција. Ситуацијата е наклонета во наша корист. Големите ќе ја пресечат нерационалноста на Грција и во евроатланските организации ќе влеземе или како Македонија, или како Фиром. Ваквиот однос на Грција нам ни одговара, завршува Ристо. Поздрав и до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, има, има. Да, ве слушам, добар ден. Огнен, да. Ја не знам на кого му порачува Столтенберг флексибилност. Насли, на грците ли, на... Премногу дипломатско и премногу општо му е барањето, искрено да ви кажам. Ете така, и сега како да дискутираме за тоа. Знаете, поголема флексибилност од наша страна, рамно на предавство не може да биде, нели? Предавството, поголема флексибилност, значи тоа не е заинтересираност. Предавството е, нели, антимакедонска работа. Така да нема многу што да разговараме, воопште не треба да се менја името, не треба да се менја. Со менјање на името се менува и идентитетот, и така, Македонија ќе служи за подсмев, нели? И се назад, уште сега оди, знаете. Оваа екипа на Заев и е катастрофа за Македонија. Вакво нешто до сега во светот нема, Огнен, а не па овде на Балканот, што се вика. Иако окружени сме од се сумниви типови пријатели на Заев, од Тачи, од Рама, од грците, од бугарите. Значи, вакво нешто немало ни ќе има некогаш.
и овој народ како го дозволува се уште тоа, ја само се чудам. Так. Значи, не треба да се смени името, со самото менење на името, на името се менува и идентитетот. Ете, тоа е, ама треба некој да го разбере ова. Треба да, кога разговараат две страни, еве јас сум едната и другите се тие што се за менување на името. Значи, треба разбирање да си на огнен, разбирање. Ако немаш разбирање со некого, се е джаве, меѓутоа, отпосле следува овој, она негативното што не чека. И ти си помлад, и ти ќе видиш, биди здрав и жив, ќе видиш што ќе се случува во Македонија. Ете, тоа е. Пријатно од мене. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, денеска повика на флексибилност во преговорите за името на Македонија. Цитирам. Ќе бидам многу внимателен да не шпекулирам за можното решение. Јасно е дека за ова се решава во последниве 25 години. Од 1995-тата и медијаторот на Обединетите нации работи на ова многу години. Се надевам дека наскоро ќе се најде решение за името што ќе го реши проблемот што постои долго меѓу поранешната Југословенска република Македонија и Грција и конечно БРМ, односно ПРМ правилно е, да стане членка на алијансата. Затоа ги охрабрувам двете страни да бидат флексибилни и да најдат решение. Значи за двете страни се однесува. Иако само од наша страна се гледа флексибилноста, но во секој случај, ова го разговарав овде и со грчкиот министер за одбрана, изјави Столтенберг. НАТО одлучи во 2008-та на самитот во Букурешт дека ќе ја покани поранешната Југословенска република Македонија да стане членка, штом ќе биде решено прашањето за името на заемно прифатлив начин. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па, поздрав до вас од емисијата. Благодарам, поздрав и до вас, повелете. Па вака се, аз грците не ги оправдувам, ама до нека да ги разбирам. Па се, секој втор што се ова кај тебе или во некои други слични емисии, Солун е наш, Македонија до Лариса, до таму до Грамос планина, едно друго, и сега тие морат некако да се обезбедат. Сад, уште еднаш кажам, не ги оправдувам, не се во право, ама замислете сега ние да сме во Европска унија, на секое барање на Грција ќе ставаме вето и ќе бараме некои национални права и такви работи што е во ред. Ама тоа ќе прави проблеми на Грција, таа сега сака да се обезбеди за еден ден кој ќе влеземе во НАТО, во Европска унија, да не им ги правиме тие проблеми. Инаку, малку ми избега мисла да се извинам. Добро. Треба да се прилагоди името, значи не да се смени, да се прилагоди према територијата на која живееме. И сепак разбирање, мислам постепено грците по известно време, кој ќе бидем заедно во Европска унија, во НАТО, ќе сватат дека правеле сега грешки. Так. Ама мислам дека ќе се исправат постепено. Сега националната гордост која уште 90-тите години им ја ставија, им ја трија сол на глава, ти излегува милион, ако се сеќаваш, во Солун. Ja, добро. И сега тие треба да речат, е, извинете, грешка беше. А, так. И на човек, и на држава, најтешко им ја да призна дека биле некогаш не биле во право. Добро. И сега мора да го испегла тоа и така да се реши тој проблем. Благодарам. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Тоа беше последното јавување за ова издание на Очи во очи. За крај, Јована Вели, Мицкоски и Вучич во моментов договараат како да ја саботираат придавката Вардарска, заш историски гледано таа територија е српска. Шо по-лошо, поарно за криминалците од Вродопне. Ги охрабрувам преговорите, поздрав Огнен, поздрав и до вас Јована, ви благодарам за пишувањето. И тоа е она што се однесува до текот на денешното издание на Очи во очи. Останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот, а веќе во 19 часот во мој термин за вечерва ви подготвив едно прекрасно гостување за кое што верувајте ми дека ќе сакате да бидете пред малите екрани, многу поразлично од она на што сте научени во оваа емисија. Пријатно.